И сега, во однос на структурата на УДИ, уникатноста на самиот овој идентификатор ја прави неговата структура единствена, бидејќи се состои од два дела и тоа, еден е статичен, еден е динамички дел. Значи, идентификатор на средството или DI, Device Identifier, е статички. А идентификатор или PI, Production Identifier, е информација добиена од производството, тоа е динамичен дел и кој се однесува на лот, бач номер, датум на производство, серијски број и слични други податоци кои се менливи на производот. Е сега, кога би направиле споредба и да стане појасно дека што направиле американците. Они устали овој GS1 систем, каде што ние го знаеме GTNOT као основен идентификатор на секој производ и статичен, го дефинирале као од левата страна Device Identifier. Тоа е тој статичен. Значи, тој е оној наш GTIN или тој е оној баркод што ние и сега го имаме на секој производ. Дали во фармација, дали во прехрана. А додека, вие знаете дека ние и наминатите семинари и работилици се сме зборувале дека покрај тој основниот GTIN се додаваат апликациони идентификатори кои даваат дополнителни информации за тој производ, како што е употребиво до, лот број, серијски број и така натаму. Би можеле да преминуваме на нашата главна тема за што сме се денеска состанале, тоа е EPCR RFID. Radio Frequency Identification, тоа е RFID, кратенка, тоа е Radio Frequency Identification. Е технологија која ги користи својствата на интеракција на означениот објект во електромагнетното и електростатично поле на одредена фреквенција. Како работи? Детекторот емитува радиофреквентни данови на една или повеќе фреквенции, а тагот, оној чипот со кој е означен објектот, се јавува и испрати информации кои во себе тој ги содржи. Е сега, големи бенефити има од EPCR RFID технологија, али најголема е што на компаниите која користат оваа технологија им се овозможува во реално време да имаат податоци за своите производи кои се движат и синџирот за снабдување или за инвентарот во било кој дел од тој синџир за снабдување, што е една од најголемите придобивки, бидејќи значи се овозможува следливост, трестабилити во комплетно, мислам, реализација до крај, трестабилити до перфекција. Оваа технологија може да биде и 10 метри оддалечен предметот и може пак да биде идентификуван во видното поле на читачот и може за една секунда 500 тагови да бидат прочитани. Тоа е огромна брзина и тоа се големи бенефити кои класичните баркодови ги немаат. Плюс во RFID, односно во тагот, може да бидат содржани многу други податоци за производителот, за видот на продуктот, дури да се дават информации за околината во која се наоѓаат, како, например, температура, влага и друго. И уште нешто што е характеристично за RFID системите, тие може да разпознаат различни тагови лоцирани во една иста област без интервенција на човекот. Сликовит приказ е тоа да, например, во една кошничка, кога идеме во супермаркет, ставаме продукти, нормално, кои секој од нив во себе има одреден таг, и без на каса да секој поединечно се идентификува тој и да се чита баркодот, се добива информација што се ние сме купиле и колку треба да платиме. Зошто имаме толку многу бенефити, а не е така масовно
применет оваа технологија, до сега беше цената. Затоа што цената и неколку центи по таргенен кој треба да биде ставен во еден производ, вие знаете дека големите производители рачунат на милиарди производи кои се мултиплицира тоа, тоа доведе големи затоци за нив. Меѓутоа, со тек на време, од неколку долари, тие опадјаат на центи, така да се планира дека видена се поевтини и поевтини ќе бидат, за да бидат што повеќе достопни.